Учениците од четврто и пето одделение од основното училиште Малина Попиванова денеска беа во посета на телевизија Кочани и се запознаа со начинот на работење и информирање на локалниот медиум. Го посетија студиото каде се снимаат контактните емисии и информативната програма, како и редакцијата во која се подготвува дневникот. Дел од дечињата изразија желба еден ден да работат како новинари и водители во локалната телевизија. Ние дојдовме овде за да се запознаеме со телевизијата Кот. Ние дојдовме денеска во студиото ТВК Кочани. Ние го посетивме да видиме како се снимаат програмите што се даваат на телевизија, Цртани и Вести. Би сакала да бидам новинар. Ја гледам највеќе телевизијата Кочанска. Што најмногу гледаш? Детски емисии, цртани филмови. Денес дојдовме да во просторијата каде што работи телевизијата, овде дојдовме да гледаме како се снимаат филмови, цртан филмови и други емисии. И ние сме овде за да научиме повеќе за телевизорот од кој научуваме нови информации. Оваа активност е дел од редовната наставна програма на основците од Малина Попиванова, што е доказ за успешната соработка на медиумите со образовните институции.